Комисијата за екологија при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Тетово на Денот на планетата Земја потсети на потребата од штедење на ресурсите, намалено користење на автомобилите, како и потребата од рециклирање. Како секој дом што треба да си го чуваме и пазиме, така и планетата Земја треба да ја чуваме. Што тоа значи? Значи, треба да се однесуваме совесно кон неа, да ги штедиме нејзините ресурси. Тука се мисли за водата, како многу важен ресурс кој што треба да го штедиме на наједноставен начин. На пример, наутро и навечер кога ги миеме забите, наместо водата од сплавината да тече, едноставно да ја исклучиме. Значи, тоа е лесна работа која што може ние како секој поединец да ја направиме. Понатаму да ја штедиме енергијата. Тука се мисли, на пример, за нафтата и за другите ресурси. На пример, повеќе да користиме велосипед, отколку нашите автомобили, кои што многу често си имаме обичај да си седнеме во автомобил и за 5 минути да се одвеземе до негде. Понатаму, позната е тројното R: reduce, recycle и што тоа би значело? Значи, reduce да се намали, односно да се штеди било кој ресурс. Recycle, значи да се рециклира. Стаклото е, на пример, една суровина која што може 100% да се рециклира. Исто така станува збор и за хартијата која што може да се рециклира. Со делење флаери ги потсетија тетовци за секојдневната потреба од заштита и чување на планетата Земја. Ние изработивме еден флаер, кој што флаер ќе го поделиме заедно со членовите на Комисијата за екологија по главните фреквентни улици во градот Тетово и со ова ќе дадеме мал допринос за подигнување на свеста на граѓаните од Тетово за заштитата на планетата Земја. Од 1970 година, 22 април се одбележува како Ден на планетата Земја, се со цел подигнување на свеста на луѓето за зачувување на планетата на која живеат.